Вие ги следите регионалните вести. Да започнеме со подготвените содржини. Полицијата го расветли разбойништвото извршено во бензинска пумпа во Гостивар. Полицискиот билтен бележи уште неколку други случувања. Секторот за внатрешни работи Тетово, полициска станица Гостивар, за нецел час и половина од пријавувањето и случувањето целосно го расчисти разбойништвото кое вчера околу 3 часот и 40 минути било извршено во бензинска пумпа лоцирана на улицата Елинденска во Гостивар. Во координација со јавен обвинител, приведени, задржани и осомничени дека се сторители на ова разбойништво се 4 лица на возраст од 20, 21 и 24 години од Гостивар и 22 годишен тетовец. Четворицата се осомничени вчера вечер со соодветен поднесок изведени се пред судија во претходна постапка на Основниот суд Гостивар, кој им определил мерка притвор од 48 часа. Претходно на 5 различни локации во Гостивар пронајдени се повеќе предмети, средства и моторно возило, кое најверојатно се користеле за извршување на ова кривично дело и кои ќе се вештачат. Станува збор за моторно возило Голф со тетовски регистарски таблици, црна маска, фантомка, гумена маска, бела гумена ракавица, револвер, метален пентрек, неколку мобилни телефони и друго. Инаку од четворицата пријавени, само едно лице досега било пријавувано за инволвираност во кражби. Вчера попладне околу 17 часот во Тетовската клиничка болница донесен е 38 годишникот Теново, кој работејќи со трактор со комбајн за собирање и лупање пченка на нива во атарот на ова тетовско село, најверојатно се самоповредил. Негов соселанец веднаш со возило го пренел во Тетовската болница, откаде по укажаната лекарска помош, а поради сериозноста на повредите итно е префрлен на скопските клиники. Полицијата работи на расчистување на случајот. Полициски службеници на СВР Тетово вчера околу 13 часот во викенд на селбата на Попова Шапка затекнале како извршуваат градежни работи двајца албански државјани на возраст од 45 и 53 години од Либрашт, кои легално влегле во нашата земја и го злоупотребиле нивниот престој на подрачјето, односно престојувале спротивно на целта. По приведувањето и кусото задржување албанските државјани предадени се во одсекот за прекограничен криминал, миграција, странци и реадмисија за натамошна постапка. Во Тетовската клиничка болница вчера околу 10 часот било донесено 51 годишно лице од Горно Седларце со повреди во градниот кош и абдоменот, нанесени од огнено оружје, најверојатно со ловечка пушка. По укажаната помош повредениот е задржан за натамошно лекување. Според неговото кажување, додека со своите ловечки кучиња шетал на просторот помеѓу Горно Седларце и Камењане, слушнал истрел и наеднаш почувствувал болка проследена со карварање. Откако стигнал до патот, 37 годишникот Горно Седларце со возило го пренел во Тетовската болница. Разговарано е со повредениот и со другото лице, а нешто подоцна во СВР Тетово повикано е и трето лице на возраст од 38 години од истото село, од кого е одземена ловечка пушка за вештачење, пошто е пуштен. Се работи на расветлување на случајот. Викендов што измина официјално е започната ловната сезона. За да се избегнат несакани последици, секторот за внатрешни работи Тетово апелира да се почитува законот за лов. Започна ловната сезона која во наредниот период значително ќе се интензивира, особено за викендите и празниците. Со цел да се избегнат несакани последици, СВР Тетово апелира да се почитува законот за лов. Глобите за непочитување на одредбите од законот за лов се големи и доследно, како што информира Тетовската полиција, ќе се применуваат кон сите подеднакво, без разлика дали станува збор за ловџи почетници или за искусни. Ловџиите од Тетовско-гостиварското подрачје се потсетуваат исто така дека незаконитиот лов представува кривично дело, за кое се предвидени парични казни затвор од 6 месеци до 3 години, зависно од тоа кога, каде и што се е острелано. Со започнувањето на новата сезона, СВР Тетово во соработка со другите надлежни служби, значително ќе ги засели контролите низ ловиштата на подрачјето и ќе се преземаат соодветни мерки и активности за спречување и санкционирање на незаконискиот лов. Центарот за едукација и развој организираше ликовна колонија во центарот на Тетово, на која преку уметноста учениците ги изразија своите ставови за детските права. Активностите се во рамки на одбележување на неделата на детето.
Ликовна колонија во центарот на Тетово, на која учениците од текстилното училиште ги изразија своите ставови за детските права преку уметност, денес организираше Центарот за едукација и развој од ТРЦ во партнерство со коалицијата на младински организации Сега и со поддршка на детската фондација Песталоци по повод Недела на детето. Средствата од продажбата на нивните творби ќе бидат наменети за лицата со посебни потреби. Овој настан се организира веќе четврти пат во Тетово и низ цела Македонија. Настанот има за цел борење за правата на децата. Настанот во Тетово се организира од страна на Центарот за едукација и развој ЦЕД од ТРЦ, а е финансиран од страна на фондацијата Детско село Песталоци од Швајцарија. Децата организатори, значи ова лето зема учество во летниот камп во Швајцарија и таму учеа за различни теми како што е резолуција на конфликт, детски права, човекови права, исто така правата на оние што се најранливите групи на општеството, како што се децата со посебни потреби. И сега денеска го правиме евентот да се солидаризираме со сите деца од светот, исто и со децата со посебни потреби. Значи се што денеска имаме ликовна колонија и од продажбата на овие творби што ќе се што се од децата од средните училишта, сето тоа што ќе се собере ќе ги подариме на децата со посебни потреби. Значи утре имаме спортски настан кој ќе се случи исто така во Џоче Стојчевски, текстилното училиште во Тетово. Имаме 4 тимови од 4 средни училишта во Тетово и тие ќе се надпреваруваат символично меѓу себе и целта е значи преку спортот да се зближуваат децата и да се борат за нивните права во општеството. Неколку мина ученици по обуката во Швајцарија преку детската фондација Песталоци научиле многу повеќе за нивните права. Ние таму бевме 2 недели. Не е многу долго време, али за кратко време ние добивме многу нови информации и за детските права, за нашиве права. И значи разбиравме дека тие што ги научивме таму треба и овде некако да ги префрлиме. Кога зборуваат за деца нешто, ептен тие са деца, не треба да ги прашаме или тие са деца, ние како што ќе кажеме така треба да биде. Али тоа не е така. Ние и дека сме деца, и дека сме мали, ние имаме неколку права и затоа треба и со нас нешто да се консултираат. Ја не кажувам дека ние секогаш сме точно што мислиме, али и ние имаме некакви мислења за нашиот живот. Под мотото Детски права во светот без предрасуди, од денеска до петок се одбележува Недела на детето, која го прославува правото на децата да уживаат во своето детство, а представува и можност децата да ги демонстрираат своите таленти, вештини и способности. Во 1954 година Генералното собрание на Обединетите нации го одреди Универзалниот ден на детето како ден за промовирање на партнерство и разбирање помеѓу децата во светот. Од тогаш 20 ноември се развил во ден на кој се фокусирало вниманието на потребите на децата и нивните фамилии. Во 1985 е одлучено да се посвети цела недела по повод правата и потребите на децата. Активности во Гостивар по повод Неделата на старилица. Општинската организација на Црвениот крст во Гостивар со низ активности ќе одбележи Неделата за грижа на стари лица. Одбележувањето започна со трибина на која учествуваат членови на Сдруженијето на пензионери. Тие добија можност да го искажат своето мислење и проблеми со кои се соочуваат, но и да слушнат како може да се вклучат во проектите што ги спроведува Црвениот крст. Се надеваме дека ова ќе резултира со еден план на активности кои понатаму ќе го спроведуваме, бидејќи ние како Црвен крст наше мнение е дека овие луѓе кои ги нарекуваме како категорија луѓе од трето доба, како да се позаборавени од институциите, иако се тие работно способни, а кај нас, како волонтери, може да извршуваат одредени активности и наша цел ќе биде да дел од нив кои се чувствуваат здрави и способни, да ги придобиеме како волонтери понатаму во организацијата, а исто така да видиме и грижите и маките кои овие луѓе ги
ги чувствуваат. Во текот на наредните денови, тимовите на Гостиварскиот Црвен крст ќе вршат посети во пензионерските домови. Особено акцент ќе биде ставен на социјално загрозените постари граѓани, на кои ќе им биде доделена хуманитарна помош. Користам ова прилика да ја најавам неделата за грижа на старите лица, каде општинската организација на Црвен крст Гостивар ќе преземе поголем број на активности, од кој дел ќе биде и посета на стари изнемоштени лица, кои се социјално-економско загрозени, а се од руралните средини, во околината на општина Гостивар. И на нив ќе биде доделена хуманитарна помош и ќе се види нивната ситуација за да понатамошно би можеле и преку некој проект да им помогнеме уште повеќе. Црвениот крст ги почести и учесниците пензионери на јавната трибина со скромни подароци во знак на внимание и грижа. Имунизацијата на населението во Гостиварскиот регион против грип годинава ќе се врши со 1100 вакцини. Количината е иста како лани и се очекува да ги задоволи потребите и барањата на пациентите. Вакцинацијата ќе се спроведе во втората половина од октомври. Овој период од годината вообичаено започнуваат подготовките за имунизација на населението за заштита од грип. Од епидемиолошкото одделение во Гостивар информираат дека за годинава нарачани се вкупно 1100 вакцини. Количината е иста како и лани затоа што проценивме дека таа доза е доволна за да се опфатат ризичните групи и да се задоволи интересот за вакцинација кој во последниве години станува поголем, велат од одделението. Имунизацијата против вирусот на грип, како и претходните сезони, ќе се спроведува во втората половина од октомври. Граѓаните што ќе се одлучат да ја примат, си ја плаќаат сами по цена од околу 400 денари. Лекарите препорачуваат вакцинација како најефикасна мерка за заштита од грип. Тоа особено важи за ризичните групи, кај кои вирусот може да предизвика сериозни компликации и последици по здравјето, како хронично болни, бремени жени, лица кои работат во поголеми колективи, медицински персонал и слично. Минатата година од грип на Гостиварското подрачје заболеа околу 1500 граѓани. Бензините поевтинуваат за половина динар, цената на дизелот не се менува, одлучи денеска регулаторната комисија за енергетика. Од полноќ литар Евро Супер БС 95 ќе се продава за 61,5 денари по литар, а Евро Супер БС 98 по цена од 63 денари. Евро дизелот останува по стара цена и ќе изнесува 48 денари за 1 литар. Со прикажување на филм номиниран за Оскар, утре ќе започне 5-тиот поред интернационален филмски фестивал ОДА. До сабота тетовци ќе имаат несекојдневна можност да уживаат во проекцијата на 36 краткометражни филмови и 4 долгометражни од 25 држави во светот. Неделава Тетово ќе живее во духот на филмската уметност. Утре со почеток во 20 часот во Центарот за култура Илјо Антевски смок во Тетово со проекција на долгометражен филм од Косово номиниран за Оскар, свечено ќе биде отворен 5-тиот Тетовски интернационален филмски фестивал ОДА 2016. Тетово International Film Festival, филмскиот фестивал во Тетово, ќе се одржи од 4 до 8 октомври, кој во себе има голема програма во која ние работевме 8 месеци за да ви правиме на градот, на вас, на публиката, на сите уметници, на сите граѓани, една другчија недела, да кажеме. Фестивалот во главна надпреварувачка програма има УИМ Панорама, што значи краткометражни играни филмови, во кои аплицирале 855 филма, од кои комисијата одбере 36 филмови кои представуваат 25 држави. И другата програма многу битна е вечерашната програма, да кажеме, Сине премиер, во која учествуваат 4 долгометражни филмови. Значи сите ги имате во самиот скеџул и ви пожелуваме да доаѓате, да го посетувате фестивалот и градот да личи на културен град. Според програмата на Интернационалниот филмски фестивал ОДА од вторник до петок во 13 часот ќе се прикажува детска програма, во 14 часот и во 16 часот и 30 минути краткометражни филмови, а со почеток во 20 часот ќе биде проекцијата на долгометражните филмови. Имаме и од Македонија филм, и од
Банија еден филм и од Косово еден филм. И меѓународен филм. Сите тие ги помешавме некако и направиме овај избор кој ви понудиме. Мислим да е идеален, мислим да е најдобар по вредности на уметничката страна прво, а она што би го кажа до сега тоа е во што кажа он бекстејдж, позадина, али во реалност се надевам дека и ќе биде добро примljeni од публиката, која е, да кажем, не е толку мала во Тетово, оти веќе 5-та година, како она веќе има искуство, да кажем, со овој фестивал, без разлики дека нема некои големи промени во техничка смисла. Прво, во Тетово нема кинодворана. Моја желја да идниот фестивал, 6-ти по реду кој ќе дојде, да имаме и кинодворана, да имаме и софистицирана филмска и телевизиска техника, наравно и техника за проекции на филмовите кои веќе во светот се во новиот систем со DCP. Така да сме врзани во културна мрежа, да и овие, да кажем, омладина и народ во овој регион будат дел од сите тие движења кои не окружуваат. Во среда со почеток во 20 часот ќе биде прикажан филмот Медена ноќ во режија на Иво Трајков, а 5-тиот Тетовски интернационален филмски фестивал Ода 2016 ќе заврши во сабота со прогласување на наградените филмови. Влезот за сите љубители на филмската уметност е слободен. Европратеникот Ричард Ховит, кој е во посета на Македонија пред да се збогува со функцијата известувач за земјата во Европскиот парламент, изјави дека очекува изборите закажани за 11 декември да се одржат, а граѓаните да имаат соодветни услови за избор. Тој посочи дека изборите ќе бидат од круцијална важност за еднината на земјата. Ховит побара и поддршка за работата на СЕО и оцени дека и покрај правото на пратениците да зборуваат и критикуваат, не треба да ја омаловажуваат специјалната обвинителка Катица Јанева и нејзиниот тим. Тој рече дека е потребно да се формира и специјално оделение во кривичниот суд кој ќе се занимава со случаите на СЈО. Во однос на извештајот за напредокот на Македонија, Ховит рече дека очекува тој да биде навремено објавен во ноември и со условена препорака. Уставниот суд на седницата во среда ќе расправа за одлуката за помилување на 56 лица која ја донесе председателот Ѓорге Иванов. Највисокиот суд во државата ја стави на дневен ред аболицијата на последната седница пред собранието да се распушти на 12 октомври, на 100 дена пред одржувањето на предвремените парламентарни избори. 5 државјани на Македонија, 4 мажи и 1 жена, утринава се протерани од Италија бидејќи ширеле радикален ислам и регрутирале лица за да војуваат во кризните региони од Блискиот Исток. 5 со полициска придружба се качени во авиони веќе се на пат кон Македонија. Според италијанските власти, 5 македонски државјани одржувале постојани контакти со познати исламски радикални структури од Босна и Херцеговина. И информации од спортот. Фудбалските представници на Тетово во првата и втората лига ги играа редовните кола. Во првата лига се играше деветото коло. Шкендија беше во загубена позиција на гостувањето во Битола против Пелистер во деветото коло од шампионатот. Се до 83-та минута од средбата и тогаш за само една минута со головите на капитенот Ферхат Хасани и бразилецот Жуниор успеа да стигне до пресврт победа. И сето тоа за расипување на забавата која во Битола ја приредија чкембарите, одбележувајќи го својот 31-ви роден ден. Фудбалерите на Пелистер беа пред можност на своите најверни навивачи да им подарат убава победа за роден денот, но на крајот тетовци беа тие кои се радуваа на 3 бода. Ренова пак со нерешен надпревари со резултат 1-1 го заврши мечот против Победа на домашен терен на градскиот стадион во Тетово. Голот на Ренова го постигна Абдула Джелили во 47-та минута, а Висар Муслиу во 32-та минута даде автогол. Инаку Ренова немаат пораз во последните 15 надпревари одиграни дома. На врвот на првата фудбалска лига се наоѓа Вардар со 18 поени, веднаш зад него со 4 поени помалку е Шкендија. Следното коло се игра на 16 октомври кога Шкендија оди на гости кај Силекс, додека Ренова повторно игра во Тетово и ја пречекува Штипска Брегалница. Во рамки на втората фудбалска македонска лига пак Тетекс ја запиша првата победа во оваа сезона и тоа против Вардар Неготино со резултат 1-0.
Единствениот погодок беше дело на Савевски, кој со главата по нафрлувањето од левата страна умешно успеа да ја задресе гостинската мрежа. Со овие 3 бода Тетек се оддалечи од последното место каде сега се наоѓа екипата на љубанци Кавадарци, каде пак тетовските фудбалери гостуваат во рамките на наредното 8 коло. Членови на планинарскиот клуб Јелак од Тетово организираа ноќно искачување на врвот Љуботен. Врвот Љуботен со 2498 метри надморска висина не е највисокиот врв на Шар планина, но еден од најмаркантните и по патеката за искачување и по погледот што се пружа од него во круг од 360 степени. На сето ова дополнителна атрактивност додаде ноќното искачување на овој планинарски врв, што го организираа членови од планинарскиот клуб Јелак од Тетово. Самото искачување беше поделено во 2 фази. Првата од Старосело до планинарскиот дом Љуботен, што траеше околу 2,5 часа, и по неколку часовен одмор во домот групата од 9 планинари околу 1 час од пополноќ се упати кон врвот. Опремени покрај стандардната планинарска опрема и со челни и рачни ламби, тие без поголеми проблеми по нешто над 3 часа пристигнаа на Љуботен по добро маркираната патека и за летни и за зимски услови. Планинарите тука го дочекаа и неделното изгреј сонце. Трајање на искачување до домот негде бевме околу 3 часа, после домот исто така околу 3 часа качување. Се качивме над висина на скоро 2500 метри, 2498 метри. Чекавме да изгрее сонцето и го дочекавме. Сум бил почет пута на Љуботен, ова ми е прв пат да идем навечер и голема авантура за мене и покрај ладното време сепак за ова вреди, за ова изгоре сонце. Првиот пута во Љуботен, првиот пута на планина во ноќ, првиот пута све и 2 shooting star. Значи супер и убав група, све е супер овде. Прв пат доаѓам на Љуботен. Одлично место за сликање на утринското изгресонце. Интересна тура во ноќно време. Патувавме околу 6 часа од Старе село до домот и од домот нагоре. Фасцинантен поглед спрема Полошката котлина, спрема Скопје, дури спрема Косово од позади. Нормално, секаде на врвот 360 степени перфектен поглед. Во групата од 9 мина планинари што го искачи љубот во ноќните часови беа и Сашо Јанески, Лидија Ѓошевска од Тетово и Ангел Арнаудов од Скопје. Националистичките партии, меѓу кои една која сака поделба на Босна и Херцеговина, имаат освоено најмногу гласови на локалните избори во земјата. Ова го покажуваат прелиминарните резултати од гласањето. Во гласањето учествувале малку над половина од близу 3,2 милиони гласачи. Во Муслиманско-Хрватската федерација националистичките партии речиси целосно ги победија своите ривали. Во Република Српска, проруска сепаратистичка партија, која управува повеќе од една деценија, победи Европската коалиција, која е не помалку националистички наклонета. Скоро сите унгарци кои вчера гласаа на референдумот ги отфрлија квотите за мигрантите поставени од Европската унија. Меѓутоа одзивот беше премал за да може гласањето да биде важечко. Ова е своевидно разочарување за премиерот Виктор Орбан, кој се надеваше на јасна победа против Брисел. Колумбиците на референдум го отфрлија мировниот план со марксистичкото герилско движење со што се става крај на 52 годишната граѓанска војна во таа земја. 50,2% гласаа против, додека 49,8% беа за планот. Изненадувачкото отфрлање на мировниот план дојде откако тој беше поздравен од целата меѓународна заедница. Регионалната влада на областа Оромија во Етиопија потврди дека 52 лица загинале во паниката кога полицијата се обидела да ги разбие антивладините протести во текот на еден голем верски фестивал. Жителите на оваа област се незадоволни поради политичката и економската маргинализација. Стотици луѓе се подготвени за евакуација од американската поморска база во заливот Гвантанамо, бидејќи силниот ураган Метју се приближува кон Куба, Хаити и Јамајка. Од луѓето кои живеат во базата и воениот притворски центар на Кубанскиот остров е побарано да се засолнат. Метју е најсилниот ураган на Атлантскиот океан од Филикс во 2007 година, кој е проследен со силни ветрови, чија брзина достигнува и 240 км на час.
Моделката Ким Кардашијан била ограбена од вооружени луѓе во незината соба во еден хотел во Париз. Таа не била повредена. Во незината соба упаднале 5 маскирани вооружени лица кои украле накит во вредност од неколку милиони долари. Годинешната Нобелова награда за медицина ја доби јапонецот Јошинори Охсуми за неговото откритие на механизми за деградирање и рециклирање на клеточните компоненти. Неговите откритија го отворија патот за разбирање на многу физиолошки процеси, како на пример во адаптација на глад или на инфекција, се додава во соопштението. Денес имавме претежно сончево време со локална облачност. Утринските температури се движеа од 3 до 15 степени, а дневните од 15 до 27 степени. Утре не очекува умерено облачно време со повремени сончеви периоди, но и услови за локални врнежи од дожд, особено попладне. Утринските температури ќе се движат од 2 до 13 степени, а дневните од 13 до 23 степени. Тука е крајот на денешното издание на регионалните вести. Останете и понатаму со нашите програмски содржини. Пријатно!